zima, golema zima, a jaz evo tam osednat na jedno od fotegite in tako zaspan v osono slušam neki čuden, neobičen glas, mi veli, dobar den, majkata, se sepnav in gledam pred mene sonce. Sonce to lično in personalno, v zimski kaput, se trese od stud. Velam, dobar den, mnogo počitovano sonce. A to mi veli, slušam, stimale golemi problemi, maki, golemi maki. Visako da ve zemam pod svoje, da se grižam za vas, da i vi da bidete deca na soncetu. Natijebam isto! Natijebam zapad! Da ti se najebam na tranzicijata da ti se najebam! Не е крај на светот! Аталија кафаната, ќе направиме нова! Шо бе, Дупле? Бе ти беше шеф на смена. Ќе те распарчам и на кучињата. Да ме разбра! Марш! Тато, дојди вамо! Хел! Ја мислам дека сега ми почнуваат најбавите години на мојот живот. Овен! Овен на светот! Ќе биде кралица! Ќе живе во палата! Опа! Каков идиот. Одвратен е. Ти знаеш дека нема да се мажам со него, така? Ке се омажеш и точка. 9 мерцедеси, 3 ектари парк, хидроавион. Немој, немој да си ја секираш душата. Се работи за милиони. Шо пре ове бе пичка ли му матер на векасата таму бе? Але! Што ти рече директорот? Лајна од мамути. Знаеш колку те сакам? Колку? Многу. Цело време сонувам еден и сон. Сите дома стојат и само ме гледаат.